Спортската сала Методи Андонов Ченто беше претесна да ги собере младите каратисти кои беа дел од 15-тиот поред меѓународен карате турнир Солидарност Оупен 2015-та. Градоначалникот на општина Газибаба на учесниците им посака добри надпревари, а на организаторите им честиташе за се посолидната организација на оваа спортска манифестација. Ова година имаме представници од Србија, од Црна Гора, од Косово и од Република Македонија. Јас би платил голема благодарност до карате клубот Солидарност затоа што оваа година има два јубилеја. Прво е овој турнир затоа што 15-ти пат поред се организира и вториот јубилеј е 25 години од нивното формирање. Тоа е убав пример како еден спортски клуб се развива, расте и постигнува одлични резултати. Општина Газибаба ќе продолжи во иднина на сите спортски клубови кои што се на наша територија да им дава поддршка и би ги мотивирал да активно земат учество во организирање на спортски настани каде што спортистите ќе можат да другаруваат, да ги покажуваат своите резултати, а наша заедничка цел е да ги мотивираме младиве наши граѓани, наши ученици да спортуваат, да се занимаваат со спортот, затоа што само така може да пресат во едни здрави личности кои што во иднина дел од нив би биле и наши представници, репрезентативци, би биле наши спортски амбасадори секаде ни светот. Општина Газибаба доби признание и благодарници за организирање и поддршка на каратето. Градоначалникот Трајковски ги додели медалите и признанијата на најмладите учесници. Целта на локалната самоуправа е на најмалите свои жители да им ја наметне желбата и потребата од здрав и спортски начин на живеење.